Обединети за Македонија се разликува од сите други политички партии по силината на аргументот со кој се служеше во изминатиот период. Ние бевме првата политичка сила која ја најави македонската пролет. Првата политичка сила која на 7 ноември излезе на 7 ноевриот бунт за да се бунтуваме, за да не дојде во Македонија до она што денес е. Но еве, имавме следбеници. Имаше разбирање од граѓаните на Република Македонија и пред една година, на 11 декември, ја вративме слободата и ја вративме државата на нејзините граѓани. Таа македонска узурпирана држава. Таа Македонија која цела една деценија живееше во едно умие. Во Македонија во која не смееше да се зборува поинаку од она што е официјален став на еден човек. На еден човек кој за жал пиеше од оно извор од кој сите ние ја напојувавме патриотската душа, од вамаровскиот извор. Но дојде време кога изворот целосно го префрли во неговиот двор, во неговиот дворец, во неговата петочлена фамилија, во неговата мафијашка дружба и оттаму злоупотребувајќи ги четирите свети букви зема од тој извор, исцрпувајќи го изворот, исцрпувајќи ја на тој начин Македонија и нејзиното национално богатство и оставајќи го ВМРО во состојба во која е денес. Но тука сме ние да ја сочуваме идеологијата, но не постојано да се навраќаме на минатите времења, но да покажеме дека имаме навистина како визионерска партија, енергија, луѓе, моќ да ја поведеме Македонија, да помогнеме во овие исклучително тешки мигови, но и да покажеме дека во Македонија мора да се врати критичката свест. Во Македонија зборот беше забранет. Во Македонија критичката мисла од новинарите, од луѓето, од интелектуалците, од сите оние кои мислеа поинаку, беше осудувана. Во Македонија се робуваше за поинакво мислење. И сега некој ќе каже дека тие сепак за една деценија оставија нешто. И навистина оставија нешто со што не може ниту еден граѓанин во Република Македонија да биде горд. Ниту на културен план, ниту на економски план, ниту на планот на обединувањето, на единството за кое се залагаше ВМРО ДПМН кога ние основачите 90-тите години ја формиравме таа наша најмоќна политичка сила во тоа време.